Песни за јунаците синоќа ечеа во Виница како дел од концертот вокално-инструменталниот состав на оркестарот Танец. Малку, нели, треба да се потсетиме, иако не е во моментов некој празник, добро е да се потсетуваме на луѓето што биле заслужни, нели, за денешната наша слобода. Синоќешниот концерт е дел од долгогодишната соработка на општина Виница со оркестарот Танец, а во функција на доближување до изворниот македонски мелос до младите генерации. Всушност, ја популаризираме таа изворна музика која малку еден период беше згаснала, но сега со појавата на новите етно состави, а сепак и Танец кој веќе 50 години ја одржува таа традиција. Ваквата иницијатива е резултат на сознанието дека македонската традиционална музика го губи своето место кај младата популација. Ние сериозно се наоѓаме во една криза, идентитетска криза што се однесува до фолклорното богатство. Значи, многу слабо се негува, посебно од младите кои што слушаат некоја сосема трета музика. И мислам дека тоа многу значи, тоа е една макотрпна работа, тоа е како една револуција, културна револуција. Меѓутоа е многу значи за подигање на свеста кај македонскиот народ воопшто. Инаку, синоќешниот настап на Танец е пети по ред во Виница. Интерпретаторите и групите се менуваат, но намерата останува иста: зачувување на македонската изворна музика и нејзиното достојно презентирање.